почитувани влюбеници во поетскиот збор. Вечерва сме собрани заради два значајни настани во програмата на Струшките вечери на поезијата. Вториот почнува подоцна и е портрет на овогодинешниот лауреат Ана Бландијана, која традиционално се случува во црквата Света Софија. Но пред тоа сме собрани токму овде, во предворието на Света Софија, за да му оддадеме почет на поетот академик Матеја Матевски и самиот лауреат на Струшките вечери на поезијата. Поетскиот портрет вечерва е по повод 90 годишниот јубилеј од раѓањето на Матеја Матевски. Го поканувам академик Георги Старделов да зборува за делото на Матеја Матевски. Добро вечер. Кога се договаравме со директорот на Струшките вечери на поезијата, почитуваниот Тодор Чертасевски, јас му рекол дека не треба да ме уверува да земам учество и да зборувам за делото на Матеја Матевски, и то од две причини. Прво и најважното беше тоа што јас се подготвував и без тоа да настапам со еден досега бегол или не виден аспект на неговото творештво. Не неговата рецепција кај нас дома, него неговата рецепција во светот. И дојдов до некои фрапантни сознанија кои вечерва ќе ви ги соопштам. Клучната теза која јас вечерва сакам да ја докажам пред вас, тоа е мојот став дека Матеја Матевски е најпознат македонски поет во светот. Имам затоа три вида причини. Првата, неговото преведување на светските јазици. Втората, бројните видни награди што ги доби на светската поетска сцена. И третата, тематските тие мундијални теми и аспекти на неговата поезија. Што се однесува, сега морам тие наслови, не можам ни да ги паметам, што се однесува до првото, до преведеноста на Матеја Матевски на светските јазици, требате да имате предвид дека не се работи во случајот на Матеја Матевски за преведување на песни, циклуси или избори, туку за целосни дела негови, поетски дела на овие клучните светски јазици. Неговата поезија во одделни книги, некако избор на одделни песни, е објавена на англиски, француски, италијански, шпански, шведски, норвешки, дански, полски, чешки, словачки, унгарски, романски, сето тоа во три книги одделни. На српски, словенечки, бугарски и турски во четири книги, на влашки, хинду и на јапонски во една книга. Од друга страна, вториот тој блок на причини, неговите одделни песни и циклуси од неговата поезија се преведени на сите европски јазици, како и на многу од јазиците на другите континенти.
Matevski je dobitnik na brojni ugledni stranski književni nagradi. To je vtor blok na pričini za ključnota teza koja branam večerva pred vas. Među njih se specijalnata nagrada za literatura premio Mediteraneja Palermo, Italija, 1983. Наградата Блес Сандрар на Мегународниот поетски собир во Ивердон, Швајцарија, 1986. Светската награда Фернандо Риело на мистична поезија во Мадрид, Шпанија, 1990. На Жупан Чичевата листина, 87-та, на Горанов Венец, Хрватска, 87-та, Балканската награда на поетски, за поетски опус на Меѓународниот собир во Турција, Атлантида на Меѓународниот фестивал на поезија во Лас Палмас, Шпанија, Премио Интернационале Триесте, Италија, Наградата на Меѓународната академија Ориент Оксидент, Романија, Меѓународната награда Златен клуч на Смедеревска песничка Јесен, 2003, на Меѓународната награда Майкл Матхуцудан, Академија, Калкута, Индија, 2004, на Медитеранската награда за литература на Академијата Медитеранеја, Неапол, Италија, на Меѓународната награда Марко Антонио Коркуера, 2005, Перу, кога е избран и за почесен граѓанин на Сантијаго де Чука и некои други кои сега би се познати добитнике на Трушкиот Венец. Добитник е на он е член на 11 европски и јужноамерикански награди академии на науките. И тоа е, ми се чини, еден импозантен однос на светската поетска елита кон творештвото на Матеја Матевски, која ја оправдува мојата теза дека кога се работи за Матеја Матевски, се работи за еден македонски поет најмногу и најопширно познат во светот. Издавањето на неговите книги и почести што неговата поезија ги добива широм светот, по моје мислење, е единствен случај во нашата литература и култура воопшто. Тоа е, дури се судувам да речам, на светско историски план редкост. Особено кога станува збор за една литература не многу позната во светот. Мундијалната димензија пак на неговата поезија ни е открива во прв ред самата негова поезија. Во неја на големи порти се населил, речиси, сиот земен и небесен свет. Треба тука секако да се спомене античката трагедија, Шекспировите трагедии, како и еден од можеби судбинските поттици и поетски пластови во неговата поезија. Би ни требало страници да се наведат сите негови песни инспирирани од овие трансисторијски тематски светови. Матеја Матевски ги возобновува во својата поезија исконските протатнати светови, оние што имаат архетипска, односно трансисторијска и трансмундијална вредност.
Во сите нив е заклучена драмата на човечкиот обстој под звездите. Тука јас ги наведувам многу тие песми кои сметам, затоа ги наведам затоа што сметам дека се најдобрите негови песни. Меѓутоа сега нема за тоа да навлегувам, во тоа да навлегувам, за тоа нешто може би ќе кажам на крајот. Сето тоа што го зборувам, мене ме уверува дека Матеја Матевски е модерен поет на начин како што е модерна класиката. Во духот на Хорицијевата Максима супере ауде, односно служи се единствено со својот ум, со својата поетска волја и биди секогаш подготвен за исповед на вистината. Ново поезијата на Матеја нејзината трансмундијална не се гледа само од лабоката обседната со вечните универзални теми на античката, например, трагедија, на Шекспировите трагедии, на митологијата и така натаму. Да го споменеме само познатиот циклус «Откривање на пустината од круг», пишуван во непосредно соочување со неа во Африка, во Ел Ейн, на Вавилон, потоа на раѓањето на трагедијата, овој пат на темата Шекспир, па на полскиот триптихон со песните Торунј во домот на Коперник, на Освјенци им навршава во циклусот Календар на Ацтеките, на песните за маите и инките, за антрополошкиот музеј во Мексико Сити, на песните од циклусот Шведска зима или Нок над Нью Йорк или Влегување во Арафат, на извонредниот циклус Леќата на Галилеј, на длабоката метафизичка драма што се одвива во песната Прашина на светот, со она хамлетовска одредница за човекот како квинтесенција на прашината. На правта. Или на надоагање на калта на темата на Арион, на пловењето по Лабурнија, на циклусот песни Штамата на светот, работилницата на Албастер со песните на гробот на Рилке, на Бела ноќ во Молде, на Витезот од Манча, во домот на Росалио де Кастро, на записите од Швајцарија, Галиција, Норвешка, Австралија, на песните застанат пред Дзидот, Берлин 2003, на песните на площадот на робовите во Сиера Леоне, на оние за Кајро, Шангај, Мелбурн, потоа на песните за големиот кинески дзид и за Шангајската река, па да се увериме дека мундијалноста на неговата поезија доаѓа од неа самата, од самата поезија, таа го опева светот, а светот се отвора во неа. Неговата поезија се раѓа и се одигрува на сета планета Земја. Во неа се открива и се огледува една своевидна поетска географија и топографија, една поетска феноменологија и онтологија на целиот земен и небесен свет. А зашто ги споменувам овие на прв поглед сувопарни факти? Не само за да ја потврдам својата појдовна теза дека се работи за македонски поет најмногу познат во светот, но и за еден поет во кој мундијалната димензија на поезијата е во преден план. Токму тоа
е она што е карактеристично за поезијата на Матеја Матески. А тоа е дека човечкиот род, ново толку осаме на планета Земја, што монотонно и рамнодушно кружи околу самата себе, обстојува ни својата трајна трагична судбина според која се она што било на веков останало во човековото паметење и непротатнало во фуриите на исчезнувањето, дека трагичните човечки екзистенцијални ситуации ни зборуваат, дека човечката историја е една постојана и се иста реприза што ни се случува нам, населените, на овај наша јалан дуња. Токму затоа што Матеја Матески не се очи лице в лице со раскрвавениот лик на човечката историја како човечка трагедија и на трагедијата како историја, што татни и протатно во планетарнава екзистенцијална драма на човекот на овој тескобен, клеен и трошен свет. Според тоа, она значи што ја прави светска неговата поезија, а него светски поет, тоа е мундијалноста на неговите поетски идеи и светови. Откривајќи ја во темните засеци на столетијата денешнава поетска феноменологија и онтологија на светот, толку пати митот во неговата песна се отвара и затвора во песните што го откриваат битието на светот. Интересно е тоа што Матеја Матески не само што беше инспириран од митологијата светска и египетска и европска и така натаму, туку Матеја Матески создаде и еден свој мит. Тоа е митот за светулката. Во неа тој кој јас мислам дека може да се нареди рамо до рамо до најпознатите светски митови. Тој ни е откри фрапантната идеја, тој мит за светулката, за кусовечноста на светлината, но истовремено и за безмерната силина и неуништивост на таа нејзина молскавична кусовечност, која меѓутоа е еонска. Зашто светулката се топи во своите крилја и согорува во својот собствен лет, па умирајки се претвара во звезда што блеска како лукс етерна. Што се однесува пак до оние за мене многу драги лирски напеви во неговата поезија, заплиснати во прв ред од духот на Медитеранот. Во нив блеска оној посебен колорит, како душата, како одблесок на поднебието, пейсажот, флората. Во тие песни се отвара душата на кавалите. Од нив допира до нас вжештени, разгранати ритми, разиграни бескрајно интензивно. Тука се неговите јорговани гороцвети, невени, јасмини, божори. Силно ги доживуваме во овие усвитени сончани предели, што заслепуваат од светлина и блесок, од вцрвенети, вжештени поетски слики. Во нив се е бујно, запалено, залюбено, залудено, како во залевц,
suona il fascinante il refrain rumeno, rumeno, rumeno. Во него прскат жолти сонца, се слуша како умира времето, а песната како кроток кавал го чува стадото на надежите. Во симбиоза со медитеранскиот дух на неговата поезија е и односот на Матеја Матевски еден сосема нов однос кон природата. Сите тие дождови, сите тие усвитени сончени предели заслепуваат од светлина и блесок од црвените вжештини метафори. И да заклучам. По моје мислење, во симбиоза со медитеранскиот дух, во поезијата на Матеја дојде до еден негов, како што веќе реков, однос кон природата. Секој природен феномен, морето, луњите, молњите, шумите, дождовите, дрвијата, имаат антропоморфен вид во кој природните тајни се изразуваат како човечки тајни, из кои се остварува средбата на човечкиот дух со бескрајот на природата. А нив човекот и природата, неговата поезија ги открива преко колосалната питагорејска идеја за единството на космичката и човечката хармонија и на непресушниот копнеш по неа. Токму тој копнеш ни го открива неговата поезија и он е уверен дека единствено тој може да го смени крвавото лице на земјата, па затоа и не повикува во песната со следните стихови. Да излеземе треба, треба да излеземе од тие темни дувла и пештери, од тие невиделици и делби, омрази и одмазди. За низ нив, минувајки низ сончени порти, да си подадеме раце страдни за преградка, како во деветата на Бетовен, кога човечкиот глас го ја прекинува музиката и ги објавува оние познати стихови. На Шилер, прегрнете се милиони. Благодарам. А сега, дозволете ми да прочитаме неколку од најпознатите песни на Матеја Матевски. А во негова чест, некои од поетите гости на фестивалот ќе прочитаат преводи на песните. И тоа Ариан Лека на албански, Ана Сантоликвидо на италијански и Ирен Гајро на француски. Звона. Некаде звони. Некаде далеку звони. Звуците се бранови на ветрот, ни стревите подгонети. Некаде звони, продолжително остро и нежно. Глуво е се, сал ритамот, плиска по брегот на железото. Некаде звони, шибени ме високо и бездно. Бегајте ни с кафезот звучен глуво и безнадежно. Некаде звони, малечок звонам и врискам. Се е затворено. Опчинет за звуците сум виснал. Некаде звони. Удри ме. Колку сум храбар, а питам. Време удри и ти по споменот грубо и незаситно. Некаде звони премногу дамна и сега. Се боли небо. Потребата на звуците познати легни ме.
Го поканувам господинот Аријан Лека да ја прочита истава песна на албански. Thank you very much. And I really don't know if anywhere exists another better place than this to read this special poem, The Bell, Kambana in Albanian language, in front of you, surrounding by the silence, and in my backside, a cathedral, like Mateja Matevski is a cathedral of poetry. Kambana. Kumbondiku në largësi tretur, tingujt janë val ere në përbarishte përndjekur. Kumbondiku, papushim, ashpër, but, shurdhëri kudo, vetëm ritmi përplaset brigjeve të hekurt. Kumbondiku, më fshikullu fort, majres, ikni në përkuvlin tingullore, heshturazi dhe pashpres. Kumbon diku, kumboj dhe klith, e mbytur kudo, i rëmbyr pas tingullit, i ethshëm jam dhe thith. Kumbon diku, më qëllo, sa trim jam, sa i mirë, kohë qëlloj edhe ti kujtimin, ashpër, pa më shirë, kumbon diku, qysh moti dhe tani, dhembë kudo, o qiell, barishtave të njoma, mua më shtri. Voilà. Дождави, страф. Пристигаат троми, пристигаат уморените коњи на просторот. Тој далечен и наслутен шум на заборавениот говор. Тропаат беспрекин сами пред затворените прозорци. Изгубено тропаат со нозете тапи без поткови. Ти земјо, по тебе лизгава и мазна земјо мирна, тропаат темно измешани. Каде пред оваа маса, пред овој памучен хоризонт без линии, пред ова темно место на земјата и ноќта, измешано длабоко месо и густо наеднаш поплава на очите и на просторите смрт. Каде? О, каде ти, јас, ти море шумно и бескрено, ти монотоно поле хоризонтално уморено, желно за исправено ветровито разведрување, каде? О, каде ти густо, густо на дождот и земјата, човеку, јас, камену во рацете и во очите кал. О каде доаѓаш ти позната незаборавна песно, ти дете безнадежно, ти наивна стрела од тревите и птицо на калта, сува и бескрајна врвицо низ дождот врбицо сребрена игрива каменјарко. Каде ме водиш? Секогаш наслутена во водите и мракот, ти гриво блага, гриво груба, нерамнодушно смела, секогаш жилаво месо на земјата и ноќта, гриво остра, сабјо, немирна на виделото, посребрената врвица на просторот, како зрак и како светкавица. Па однеси ме, па однеси ме, велам, ти детство однеси ме, ти песно, старост вечна и незаборавна, ти неголема илузија без метафора, прозор неспретно отворен, грубо длабок за сите бои на вечноста. Однеси ме низ овој дошт, ти врвица, за да ме вратиш блага во овој пристап мал, во ова нежно седало на сонот. Пристигаат троми, пристигаат уморените коњи на просторот, дождови бледи, беспатни и неми,
пред јазлите на моите дланови на прозорот. Храно велам, хранете се испотени и влажни од топлата пареа што се цеди од клоковите на ногите. Игриво занискајте се, да вриснеш, скокни ти птицо со заборавените крила, козионога танчарко, кобило преуморена, преку овој прозорец да скокнеме. Заедно и во него пак, и секогаш без запирање, по сенестата ведрина на просторот. Езеро. Има едно езеро Вишна, скротено и смирено сето под грмот на облаците. Има една вода, еден цвет и една трева, пасиште и поило на стадата од смреки. Го гледам тоа езеро, таа чашка на ридот, ноќе што потреперува во месечевата рака. Окото да го префрли, снагата да ја расшири во задреманите карпи во сивата кадала на ногите. Има една езера, една разбушавена вода во себе што ги бранува сите височини горски. Тоа е роса во лисијата, тоа е жито класно, кај врши стрвната и осамена мечка на месечината. Го гледам тоа езеро, разболувано и горко, собрано во планината под шибјакот на маглите, со една звезда сал стоењето што му го крепи, од темното и претешко кубе на боровите. И стои така, езеро осамено и вишно. Човек ја чиниш, кому му нема лек, каде да потече дзите, каде да се насмевне ноше. Езеро осамено, езеро во планините. Круг. Влегов во кругот од неговата внатрешна страна. Круг вон кругот. Круг во кругот. Додека времето ја рони својата карпа од време. Како цветот што паѓа од сина несоница, каменот како што ита по својата исплашена сенка, како водата ведра врз дланката на сонцето. Кругот се отвара бавно за нови кругови, дамнешни пейсажи на постојаната иднина. Во нив ме препознаваат моите бледи синкопи, залудно налактен на работ на хоризонтот. Влегов во кругот од неговата надворешна страна. Круг во кругот, круг вон кругот, во светла безпатица. На мојата заборавена прашина, времето ја гради својата карпа од време. Ја поканува Мана Сантоликвидо да ја прочита истата песна на италијански. I'm shorter. Well, it's a great honor for me to read the Italian version of one's of Professor Matevski poems. As we heard, he was awarded in Italy, in Palermo, in Naples, the land where I come from. And I assure you, I'm sure that somewhere he is listening just now to us, is feeling the love we feel for him and for his poetry. Cerchio. Entrai nel cerchio della sua parte interna. Cerchio fuori dal cerchio. Cerchio nel cerchio. Mentre il tempo svigorisce la sua roccia di tempo. Come il fiore che cade di insonne azzurro, come la pietra che corre con la sua ombra temeraria. Come l'acqua limpida nel palmo del sole. Lento si apre il cerchio o nuovi cerchi, antichi paesaggi di un futuro continuo. Mi riconoscono in loro le mie limpide sincopi, vanamente appoggiato sul bordo dell'orizzonte. Entrai nel cerchio dalla sua parte esterna, cerchio nel cerchio, cerchio fuori dal cerchio, in una splendida stradina senza uscita.
sulla mia polvere dimenticata, il tempo costruisce la sua roccia di tempo. Grazie. Смртта на светулката. Ние баравме светлина на секој ден из ноќта. Слепо ја баравме пипнешком и потамнина. Под секој лист, под цвет, под острата карпа. Ја баравме неуморно и со смислени чекори. На сите страни, на светот во себе, во најтемните места, на устоеноста пуста, на грдата несоница. Ја баравме во бигород, во изгаснатите дзвона на горите, во успиената птица, врз гранката на заборавот, во мирисот на ветерот, во здивот на бунарот, ја баравме во сонот, во кавалот, во убавите тажачки, ридието што го оросуваат. Ние го знаевме ликот и го предчувствувавме гласот во далечниот сок на коренот во млекото на тревата, под тешкото бреме на стадото од камења што пасе тишина по ливадите на векот. Таа ни доаѓаше бавно, во мали слапови, како грстови вода по успаното лице. Таа доаѓаше бавно во светли синкопи, од кои паѓавме шумно во кошмарите на мракот. Таа ни идеше од сите страни, со сите бои. Доаѓаше со сите звуци на пробуденото море, како грло на жена, глас на птица, довикување на ветерот, за сите знаени и незнаени имиња на светот, што ги пресоздава ведра непостојаната пена на зборовите. Таа ни доаѓаше како шепотење на дождот, како смеја на дете, како песна на летото. Од сите страни, од сите врвови, од сите теменици. Идеше од сите звезди, од сите бразди, од сите меги, на оресеното око, на разлистеното чело, на стопената сенка, извикувајќи го своето име, ни силниот рок на времето. И додека занесени, ја вариравме во ноќта што се распаѓа големата тема на убавата светлина. Не сетивме како се гаси во отворените дланки на зората првата малечка светулка на прагот од големото сонце. Ја поканувам Ирен Гајро да ја прочита истата песна на француски. La mort de la Luciole. Nous avons cherché la lumière partout, à travers la nuit. Nous l'avons cherchée à l'aveuglette, à tâtons, sous chaque feuille, sous la fleur, sous la roche escarpée. Nous l'avons cherchée inlassablement de nos pas médités, aux quatre coins du monde, en nous, dans les lieux d'ombre, dans le marasme creux de l'affreuse insomnie. Nous l'avons cherché dans les cristaux du chagrin, dans les cloches éteintes des forêts, en l'oiseau endormi sur la branche de l'oubli, dans la senteur du vent, dans l'haleine du puits. Nous l'avons cherché dans le rêve, en la flûte et les belles complaintes arrosant les collines, sans savoir son visage, nous pressentions sa voix. Dans la lointaine sève des racines, dans le lait de l'herbe, sous le fardeau lourd du troupeau des pierres qui broute le silence par les prairies du siècle. Merci. Nirvana. Дождот се паѓа како жена кога се бања. По брезата на нејзината снага, по липата на нејзината лика, по ружата на пубисот. Нежна пареа, одземена од сонцето на сонцето што му се враќа. Топлата вода на дождот ја буди еротиката на шумата, а зборот тежи, како боска во глува несоница. Поменот на Пабло Неруда. Вратата се затвори сега. Вратата се затвори веќе. Го однесоа големиот патник по патиштата на молкот. Вратата е затворена веќе и папса раката од која гулаби полетуваа во виорот на векот. И грлото секна,
од кое шебо и го посипуваа полето на човековата надеж. И тоа што некогаш беше не се гледа веќе. Се топеше анскиот мраз во гласот негов. Врз него сега лежи камењето на островот Црн, пред горката вода, окото сончево што му го позема. Окови за отсутната снага попусто на секаде се коват за гласот и во земјата што гори. Вратата се затвори веќе, но се отворија патиштата на Вселената за зборот што не знае да секне. Ви благодарам за присуството и ве поканувам да го проследиме портретот на овогодинешниот лауреат Ана Бландиана. Ви благодарам.